Денеска е и Светски ден за превенција против насилството врз децата. Меѓаш алармира за влошување на состојбата со акцент на превенција од зависности и злоупотреба на наркотични субстанци. На СОС телефонот имало дојави и од малолетници под 14-годишна возраст како осомничени за сексуална злоупотреба на дете, што остава далекусежни последици врз севкупниот развој. Најчест пример на насилство е семејното. 409 деца биле потенцијални жртви. Оваа година, значи, акцентот се стави за заштита на децата кои што се зависници и користат дрога. Меѓутоа, според податоците од нашиот СОС телефон за деца и млади, ние сакаме да ставиме акцент на сиромаштијата како структурно насилство. Како прва детска амбасада во Меѓаши се залагаме за правата на децата, за заштита од секаква форма на насилство. Нашиот слоган оваа година е заедно да изградиме култура на превенција и да им дадеме надеж на нашите деца, бидејќи сите ние се сложуваме дека децата се прашање над сите прашања. И од Канцеларијата на Народниот правобранител велат дека правата на децата не се почитуваат доволно. Сепак, денеска омбудсманот Иџет Мемети требаше да се сретне со децата од повеќе македонски градови, но него го немаше, па за компензација се сретнаа со неговата заменичка. Сите ние, и ние како омбудсмани, меѓутоа и органите кои што одлучуваат за правата на децата, треба сериозно да пристапат кон децата, сериозно да изработуваат, односно изготвуваат стратегии и практично да ги имплементираат, за да може да се превенира секаков вид на насилство или злоупотреба на децата, кој што за жал сме сведоци дека сѐ уште постои. А тоа го гледаме и во училиштата, го гледаме и во воспитно-поправните установи, го гледаме и во установите за згрижување на децата, го гледаме и во семејствата.